Здраво папагали, добро дојдов во второ ново видео. Се извинувам вака што сум рано станат, рано, многу рано. Сега е, не е баш рано, ама 11:27 е. Се извинувам само што станав од спијање, мрза Никол Маденовски. Станува, не Никол Маденовски, екстра папагалко, станува у 11 сат, ама е, ќе се трудам да се расунам од играва зомби цунами. Не знам дали чеки ќе избришеме ова видео. Освен нямам видео. Немам видео. Вчера сакав да ставам едно видео, второ. Од зомби цунами, ама сега ќе ви покажам како се игра оваа игра. И ви кажам и контролите и све ќе ви кажам. Значи, моби гейм е како се викаше групата што ја направи играла. И мислам да ви кажам екипата, така некако. Значи играва се вика зомби цунами, има многу работи, одамно не сум играл, има маркет тука, ако сакаме да купиме нешто. И сега пред да почнем оваа игра да играм, малку јас се играв, се извинувам за тоа, сакав да најдам некој да лапнам. Имаме без скор тука 40. И ајде да систем П. Кај сме сега бе? Мислам, да, има во играва пивиња, има пивиња, има и ти се чуда, има и капи што сакаш, имаш шишиња вакви, треба да се напиш шишиња за да продолжиш со играта. Имаме паричка што треба ги. И кога ќе имаш 4 зомбија, можеш да бутнеш кола. Ако имаш 8 зомбија, можеш да бутнеш... Можеш исто така да бутнеш и автомобил, има и кошеви. Што треба ги гризаме да во кошо да дадеме кош. Имаме само 7 од 20 кошеви. Дадено. Имаме, ако имаш 2 зомбија, можеш да бутнеш и канта. Е, 4 исто така можеш да бутнеш и кола. А на 12 можеш да бутнеш булдозер, како се викаше тоа. А на 16 можеш да бутнеш и авион. Тоа што е интересно. Еве сега ако имаме 8, ако ни се појави... Ама пак немаме 8. Ај бебе. Ми пана ова. Оке, нема везе. Вчера направив предолго видео, затоа не го ставив. Нема се доволно меморија. Ама сега да пуштам ја погласно, а? Еве вак. Океј, дали можеме да бутнеме тоа? Не можеме, пошто имаме само 7 зомбија за едно. Е, сега ќе можеме. Е, бутвај. Тоа, чи, не, бомба. Има и бомби во игра. Е, така само можеме да бутнеме и автомобил. И... автомобил. И кола, и автобус. Јесепе, бутај, јесепе. Ах, бе. Тоа што има и војните, не знам која се викаше тоа за 12. Што не е поиже. Да, има и кои што вод, затоа треба тие да не ги бутаме, току треба да бегаме од него, да се прескокуваме. А?
nema da mi bilaš. Posle toga treba da pravim još jedno video za utre. Ajde! I... 18 milijon ima od Facebooka, evo. Ne treba da nabram Facebook za da nas vidite. Ohi, kao kaže, ave uja. Abe, pile, kako... Vidi go pile, evo, kako, kako ne... Kao ne umira od, od bombardista, evo, ve. Či... Samo da ne... Dobro. Pa njirak, njirak je ova, ve. Ah. U pičku matera, dobro. Ajde, ve, za malo se vidi go, dobro. Ok, nema veze, aj produživamo se igra, ve, koliko minuti traje video, 6 minuti, dobro. Сега сме во... Не знам во кој град, мислам нека е овој... Нью Йорк, исто. Само што сега сме после... Овој Турција, да не? Не, не, да не е Инстабул. Не е Инстабул. Сигурно 100% не е Инстабул. Пошто мостот не е ваков... Со... О, сигурно е Нью Йорк. Нью Йорк 100%. Što? What the fuck, kako se ideš? Vidio, vidio, vidio. A pa pička ti mater, dojde vam u... Vidi. A baj prestani pičku ti mater. Ajde, je tako je. Sire. Ja tebe kje ti se posiram, pa kje vidiš što je sirenje. Е, у пичку матер ги би серил на тука. Е, много зомби имаме, бе, ало. Зашто не го бутна тоа? Е, а бе, у пичку матер не би сери. Види, е, би сери, тука ќе би сери. Га тебе ќе ти се посерам се, ало. Не, не, нема на вас да ви се посерам, на пинцата ги ми се посерам. А? Абе, не знаеш да бутнеш едно... Не! Аааа... Не! Никога не знаеш да играш ова игра. Никога не убърш в ова игра. Абе! Абе, не знаеш кош да дадеш. Нупци во кошака. Добре, бар мога го направихме како што треба. Една окова нуди само на почетока. Абе, упиш... Браунико! Браво! Се за кои ги... Ги пукна, браво! Браво! Пичка ти е матер! Аман! Аман, не знаеш да играш играва! Леле! Браво! Сите кои оденеш! Браво, легенда си играва! А, нищо, добро. Окей. Е, сега, тука имаме изненадување. Ајде, видиме што имаме тука. Кој ќе стинеш тело по таа табела да ја пополниш со мудрости, имаш тука ова. Ето така. Овде.
I ovdje isto, imam meni koliko paljački, okej. Dobra. Sada igramo je pak povtorni savu što ova partija je tu koja mislim da će bilo dosta bude gledati. Okej. Ajde me koš dadi jedan me. Ne znam, koš da dadi. Pa ti se puknem igrava. Njam, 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 zombi sam. Ovo, ja ušte ne sam... Eee, fala bugu, fala bugu. Da ti se puknem uigrava, fala bugu, da da foš. Abe, abe, ne mi seri kola ti vika maje, govno je maje. Ne mi seri je kuka, pari. Eee, vidje. Abe, ne mi seri... Vrati se na mjesto tamo i... Buto je ova, gdje se pe? Kačuješ, ne znam se kačuješ na... Javan skupski prijevoz. Butkam javan skupski prijevoz. Što za mene je isto tako kao i Nikola sad kao spekol. Pošto koje zna kakvi ravozi uloši mi se slučio gdje se pe stani mori, stani ova, stani ova. Ono što imate za moce promaja kje dobrih. Rekme neke staraj. Okej. Kož zavavka? Ne! Zašto nikova ne budka si za koju? E pa nema veze! Okej! Ako vi se dopadnula video pa fagavi stavite... Či? Ako vi se dopadnula video stavite... Bagali like, se nadam neka bi se dopadnilo igrata, pišete mi u komentari da li bi se svidja ili da li ne bi se svidja. Video orke završen na bak suznata minuta, nema veze. Stavite subscribe ako bi se svidjaš i video. I pošto to ne mnogo me znači za povijek videa. I se gledam papagali sam naravno video. Ćao papagali, imajte ljubav den. Ćao.